Нимит сака одново да ги почне преговорите меѓу Македонија и Грција и подготвен е да ги посети Скопје и Атина на почетокот на следната година, откако кај нас ке се формира влада. Катимерини ги открива плановите на медиаторот, кој според грчкиот вестник би го посетил најпрво Скопје за да ги чуе намерите на новата влада, а потоа би допатувал во Атина, а откако ќе добие комплетна слика, подоцна би излегол со конкретни размислувања или предлози. Медиаторот од Обединетите нации, кој се сретна во септември со министрите за надворешни работи на двете земји, од неговото искуство знае дека предуслов за да има напредок е постоење на силни влади и во двете земји. Пишува Катимерини и ги споменува и мерките за градење доверба кои од кругови од Обединетите нации биле оценети како позитивен чекор, а со ист став и американскиот амбасадор во Атина. Имам јасно чувство дека Грција може многу да добие од едно пошироко нормализирање на односите со соседите и во целиот регион, и ова е јасната слика што ја имам за намерите на вашиот министер за надворешни работи во врска со ова прашање, рекол за Катимерини американскиот амбасадор во Атина. Она што е диаметрално спротивно пак со ставовите на грчкото МНР, а го забележува и Катимерини, се изјавите на грчкиот претседател кој со истата реторика настапи неколкупати во изминатиот период. Грчкиот претседател континуирано дава изјави кои што се во различен дух и не знам кон што цели, коментирал за Катимерини западен функционер кој е активно вклучен во македонско-грчкиот проблем. Сепак, прашањето што си го поставил западен дипломат според Катимерини, било дали во моменти кога грчката влада го има долгот, ја има економијата, грчко-турските односи, кипарското прашање, тогаш колку високо на агендата би бил спорот со името? Завестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.